Најмногу по 4 часа дневно ќе имаат децата од прво до трето одделение. На овој начин ќе се намали досегашниот број од 23 часа неделно на учениците од прво и второ одделение, односно 26 на трето одделенците. Се намалува и максималниот број на часови на учениците од 4 до 6, кој нема да може да биде поголем од 25 наставни часа неделно. 7, 8 и 9 одделенија ќе имаат најмногу 30 часа. Не секогаш квантитетот значи квалитет и некогаш обременувањето на учениците со поголем број на часови не значеше дека тие ќе знаат нешто повеќе. Децата веќе нема да одат на училиште во сабота, бидејќи новиот закон ќе предвиди наставата да се остварува од 175 дена до 180, а не најмалку 180 како што беше досега. Ќе биде намален неделниот фонд часови на одделенските наставници и тоа од 18 до 23 наставни часови. Предвидени се дополнителни активности за предметите наставници кои немаат доволно часови. Сакаме тие наставници да можат да ги надополнат своите часови преку практично обврски кои што ќе ги имаат во пополнувањето на електронските апликации кои што постојат во училиштето, на тој начин да бидат ангажирани во воспитно-образовниот процес и во обврски, да имаат обврски во училиштето, а да не излазат технолошки вишок или да немаат проблем со исполнување на фонд на часови. Според председателот на СОНК, добро е што ќе бидат растоварени децата од инаку преголемиот број часови, но треба да се внимава на сигурноста на работните места на предметните наставници и покри, како што вели, предвидените дополнителни ангажмани. Не знаеме, немаме никакви информации, не знаеме точна пресметка колку тоа наставници би останале, односно колкав е тој фонд на часови на национално ниво, каде што би се намалиле бројот на часови, аналогно на тој колку наставници би ги задоволиле тие потреби, ако е така, со дополнување на други активности, а колку апсолутно би немале никаков ангажман. Законот предвидува и намалување на бројот на ученици во паралелките, и тоа до сегашниот минимален број од 24 деца на 20. Бројот на ученици со посебни образовни потреби во општинските училишта нема да може да биде повеќе од 2 деца во едно одделение. Училиштето ќе треба да им обезбеди лични асистенти кои ќе ги плаќа државата. Предлог текстот ќе биде еден месец на јавна расправа, а целта е да биде донесен пред почетокот на новата учебна година.